традиционални македонски песни од композиторот Илја Пејовски ќе бидат изведени во четврток во 20 часот на сцената на македонската опера и балет, а како дел од Василичарскиот концерт, насловен како Заборавени песни. Режисер на концертот е Љупка Јакимовска, а диригент Бисера Чадловска. Песните ќе бидат во изведба на Андријана Јаневска, а во придружба на оркестарот на македонската опера и балет. Досега учествува во сите Василичарски концерти на МОП, но овој пат ќе ја имам честа јас да бидам прв солист, вели Јаневска. Сакавме да направиме еден интересен спој со нашите традиционални македонски песни, меѓутоа оние кои се подзаборавени, од таму и насловот, значи, на овој концерт, Заборавени песни. Значи, еве некој од нив, Звонче звони, Да сум бистра вода, Легнала Ѓургија на рамно гумно, Три години лудо болна лежам, Три билбила поев, Слегов долу во визбата и така натаму, значи некои што се подзаборавени баш песни, а исто така многу интересен момент е што две од тие песни воопшто не се изведени, значи биле изведени само на некои аудиции во македонската радиотелевизија. Изборот за аранжера, за авторот Илја Пејовски е всушност во знак на одбележување на неговиот јубилеј, тој оваа година ќе слави 70 години од неговото раѓање. Тоа е навистина едно големо авторско име во Македонија и еве на ваков начин македонската опера и балет го дава својот придонес за создавање на ново творештво. Оваа година новина е тоа што после концертот во фоајето на МОП ќе се крши пита со паричка и оној на кому ќе му се падне паричката ќе добие бесплатни влезници за сите настани од програмата на МОП во текот на целата година, најавија од македонската опера и балет. Веќе 24 години поред, традиционалниот Василичарски концерт секоја година на 12 јануари се изведува на сцената на МОП.